Кај секој трети во бесплатно спроведената акција на Клиничката болница Штип по повод неделата на глаукомот, откриена е оваа болест. До овој момент имаме 38 мажи на кои им измерен очниот притисок и 30 жени. Од нив на 13 мажи и на 14 жени е констатирано дека имаат зголемен очен притисок. Само со оваа дневна статистика, и тоа не од цел ден, може да се примети колку е распространет зголемениот очен притисок, а тоа е најголем ризик фактор за добивањето на глауком. Граѓаните кај кои болеста е откриена, веднаш се упатуваат на понатамошен третман. Сите овие граѓани се упатени да се јават во очните амбуланти, да се извршат и други дополнителни прегледи и да се преземат мерки да не дојде до појава на глауком или, ако веќе имат развиен глауком, да се успешно лече. Колку граѓаните се одговорни кон своето здравје? Колку често одите на очен лекар? Па многу ретко, да ти кажам. Пред 6 месеци бев, па сега. Многу ретко. А, редовно, редовно одам. Па почесто малку. Секогаш на секои 6 месеца одиме на преглед, на контрола за очни. Се сомневате во вашиот вид, па сте овде? Да, да. Ама не сме така некако одговорни. Не мариме и викам сега чекај, ќе идем да се проверам. Да. Синоќи видов бесплатно, викам дај да провериме кого ни се нуди. Да, да. Затоа дојдов. Да. Да. Да провериме, да видиме што е, како е. Од Клиничката болница Штип повикуваат сите граѓани да се појават на преглед во секое време. Еве, слободно ги повикувам како раководител на очното одделение при Клиничка болница Штип. Ниеден нема да биде вратен, на секој ќе му биде измерен очниот притисок и да нема упут и да е најголема гужва, ниеден пациент не е вратен од очните амбуланти. Неделата посветена на борба против глаукомот е добра прилика за превентивен преглед, но таа и не треба да биде единствената. На здравјето треба да се внимава 365 дена во годината, а превенцијата е приоритетна.